Мојата земја, земја каде што граници нема, таму сѐ е можно и кога е невозно. Луѓето тука се гостопримливи и доста завидливи, штом си одиш од гости, одма те зборат по комши, но со добра мисла. Овде народот е вреден, секој гледа како нешто да ти земе. Нашата Македонија е мајка на светот, но нашиве политичари го сменија името за милиони евра. Тука нашите деца се дружелюбиви, фини и доста хиперактивни. Жените во нашава држава се доста убави, но секоја си има цена. Само кај нас се асфалтира, па се чека да се копа. Зашо заборавиле да ги стават цевките за канализацијата? Времето е прекрасно во секој момент од годината. Тука и каменот дише додека реката тече. Нашата Македонија е една единствена и секој сака да ја зграби. Само кај нас платите се ниски, а имаме европски цени. Даноците до плафон, извршителите грабат, политичарите крадат и си градат згради во Дубаи на 100 ката, додека луѓето немат леб да јадат. Сега ќе се донира стотина милиони евра за армијата, која што претходно го дониравме единствениот тенк што го имавме, но тоа не не запира нас. Почнува и популарната да расте, откако најави министерот да си се вратат луѓето во својата држава. Само кај нас може да ти стигне сметка од пред 10 години, не затоа што не сме интелигенти, туку ни паѓа системот, па се чека и чека додека не заврни снег, но како да е, каква да е, тоа е нашата држава. Македонија, земја на сонцето, каде и неписмените стануваат јавни личности, но тоа не е сѐ. Еве се ближи Нова година, празници идат, па цицки ќе се лижат, оти за елка, украсување пари се нема. Во нашите болници ред се чека само да ти каже докторот дека не си бил за кај него. Но тоа е што е поарно, и да бараш да не најдеш зборот од корумпираната влада. Да живее, да живее Македонија, вечна да биде. Македонија вечна да биде. Македонија вечна да биде. Македонија вечна да биде.